Дай на Марко пратим. А, се снима. Стане? Е, ќе пада, бе, не заебавай. Кај ќе пада, бе? Не заебавай се. Да му покажам финт, да покажам финта, како се скок. Колок назад. Држи го и. Бе, флип. А? Прати му Ана Јане. Гледај ше у живанција. Не мрдај, ова не бе. Ке го давиме? Слушай, най-лошо е... Не ми скаши. Най-лошо е давене да спасуваш. Кај ќе те фати, готов си ти. Само го шлапнеш една. Само го буткаш. Не да, да го фатиш. Абе, шлапни му ја први ден. Како шлапни му треба да го тепаш? Плоци му. Не знаеш, Вуйко ти дека го изводи фот Велешко? Вуйко ми? Да. Како бе? Ни не беше роден, не може да имаш Вуйко, мој. Кој Вуйко? Кој бе, Сашо? Не бе. О, Игор. Кой? Игор. Игор, каде бе? На Велешко бе. Ага. Владче, нели мал беше, отидовме. Да. На Велешко. И мене ме гледа. И ја пливам. Како што знае? Како што си знам, и тој плива по мене, едно ме застана. И почна. Душа немам, ми вика. Не бе. Нема кондиција. Ај... Кап, за тоа идам, цака да ме фаќа. Знаеш? За душа, за живот се бои. За живот се работи. Клап ја од позади, кап за врат. Па го излега, 5-6 метра. И му дојде до овде. До колена му и кам си више, немој да си влегу. Ова мене ме гледаш, шо ме гледаш мене да. И буби колку мали бевте, цело е за рако пливат. Со збори за ти. И баба ти? И? Па тројцата, а ја учамец со кучињат. Кучиња учамец? Две. А ман бе? Па како е никој ти кажа тачко ти? Ловат риби. Ти седат мирни и слушат. Бе, не да досадја? И кучиња за кога се бањат, моје? И ти е шлакнати? Боби, верди беше тоа. А? Верди. Веди кој ќе се удаеше? Куче! Веди скока од оваа стена? Ја вики и Саше учамец. А Саше скока од оваа стена. И како скока кучево? Саше скока од ваму. И чамецот динг? И кучето под. Под чамец. Под чамец. И ја го нема кучо, скока ми ја, го гледам се. Отворени очите и пеј клум, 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 клум. Грбот фатене, плива. Кам са тоа в клуп у чамец. Се радува. Ти си изтрете пари па. Абе да, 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 будало кучето. И тоа се бања. Еден ми вика, што го тураш кучето вика, гледаш дека деца се бањаат. Значи вика, мај глеси работа тамо ти. Ако сакаш децата, однеси ги на околиско езеро или негде. Па гледаш со чомето се бањава ми усред езеро. Ти во кава се бањаат. Да ти имам се, кој да ти имам. О, при крај, као леле мајко. Батак. Е, така. Велешко е да. Да. А унутра? На 8 метра, 9, на 9 метра, тураме со Златко гајба пиво. Камен! Камен! Камен бе, ја на 4 си имам спуштено со гњујење. Сварно? Камен, студи! А 8? 8 не можеш, сперај моја. Бе, сперај не можеш толку дајте. Боби, пази кој ова стине, ова почнал да мрда. А кај ќе падне? У вода. Па нека падне. Еле, која фаќа, окей. Кај... Зајни на Марка. Абе, ја дупна камерата со носот. Не исеко? Не. Ама дупна? Да, бе, дупка и напреј со носот. А ти се кузнува. А ве кузнува. Тоа не го.